Имам, си ми феноменален, значи толкава пита мрсна, во лепче, так, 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 так. И баш треба вака да изгледаат бурекџиулиците локални. Балкански доручек. Ова е лепотата на Балканот. Салат. Па затоа викам, не значи дека кога е полн со месо е добар бурек. Пред се, Затоа што бурекџилница Вавер, бидејќи не секаде во бурекџилниците се љубезни. Добро, постојат повеќе од 20 години. Постојат повеќе, затоа и постојат повеќе од 20 години. Да го видат, значи, бурек 80 денари со месо, сирење, спанак, само пица е 90. Еве сме денеска, се наоѓаме во бурекџилница Вавер и тука да ги пробаме овие добри и вкусни работи. Имаат повеќе видови буреци, со сирење, со месо, пица бурек, тука гледам дека има пити, симит, погачи и особено ми се допаѓаат овие переци и гевречиња. Ќе пробаме од се надвор, па баш ќе ви споделиме онака гастроимпресии, али бурекот навистина делува супер. А, супер. А реновиравме пред скоро време, така да ако некој види, не знам дали ќе го препознае. А, така, така. И се гледа дека е реновирано, затоа што некако и просторот си е обновен и светол. И баш треба вака да изгледаат бурекџилниците локални. Добро, имате само неколку продукти, гледам, геврек. Не, ти кажав, сега кај 9 сати ќе вадам и стапчиња, А, и стапчиња. И уште едни други гевречиња. А, па тука ќе видиме ние, добро, ќе ги фати, ова, да, да. Имам едни гевречиња, многу ми се тие популарни. Се гледа многу се убави гевречињата. Со семки и со ким. А, со семки. Последни излегуваат кај 9 и пол. Така, ако сте тука. Добро, ако сте тука. И переците се многу добри и баш онак. Значи, сега ќе сечење. Балкански доручек. Ова е лепотата на Балканот. Пита со месо, бурек со месо, геврек, перек и пекарски јогурт. Да. На здравје. На здравје. Што кажува бурекот со месо од Вавер? Бурекот со месо, средно мрсен, не многу полн со месо. Ти сакаш да е полн со месо или да Не, да според мене е добро што да има средно месо? Да. Да нема превише месо. Полни бурек со месо не се гаранција дека бурекот е вкусен. Дефинитивно. Работата е месото како е вкусно внатре, дали е квалитетно и дали е добро подготвено, односно дали е добро запржено. Па искрено да бидам, не сум ни видел са нешто препуно со месо негде да стават. Па затоа викам, не значи дека кога е полн со месо е добар бурек. Пред се. Затоа што цената на месото е скапа, а нормално бурекот Многу е важно. Нема голема цена, реално. На пазарот. Колку е во Вавер четвртина? 80 денари. 80 денари. А сегде ќе што јадеме отприлика 80 до 90 денари е 80 четвртина до бурек. 90. Да искоментирам само нешто. Многу е важно месото да е ситно според мене, тоа исто не го кажеме, да не е на крупни парчиња, ја не го сакам да е на крупни парчиња. Па овде средно, значи не е ни многу ситно. Овде не е ни многу точно, да, така е. И корите да се тенки. Нели, кај секој бурекџија тоа, мислам, најважно. Да. Корите да се тенки и да се рачно тегнени. Значи, не машински. Ајде ме гевречево што ви кажа. Еј, гевречево, мислам дека е победничко геврече во последниве две недели. Да. И дури малку потпечено, па пак е меко. Екстра. Морам да кажам, о, многу те зумирав. Дека девојчето во Вавер е многу љубезно, многу фино. Дојдовме скроз ненајавени. Онака, само упаднавме сабајлево. И толку многу ќе ја пофалам, што е за пофалба, е за пофалба. Значи, Беше услужлива, рече одма ќе исечам и пита и бурек и гевречиња и се, се што се пече, плус да снимаме во фурна, така да ова се прави угостители, угледајте се на бурекџилница Вавер, бидејќи не секаде во бурекџилниците се љубезни. Добро, постојат повеќе од 20 години. Постојат повеќе, затоа и постојат повеќе од 20 години. Не е само ствар да имаш добар бурек, работава и да си услужлив кога ќе дојдат муштерии. Продавани им се тие со виршла. Со виршла, да. Со виршла е многу продавано тука. Мали кифлички со виршла внатре. Да. Ајде, Евче, дали конечно проба? Пробав и можам да кажам дека Ти се свиѓа? Да. А не си ти фан толку за месо? Месото е многу меко внатре. Како да е прво многу разварено, па после пропржено. Не е она, како да кажам, сега доаѓаме да снимам погача, па ќе ви дообјаснам. Ме викна девојчето за симит да снимам. Симит феноменален, значи толкава пита мрсна во лепче, так, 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 так. Абе, види, има зошто работат. Има зошто. Што коментирав? Извини вака. Извини вака. За питата? Ајде, ајде. Питата, реков дека месото е баш многу добро, не само пропржено, туку претходно како да е разварено, многу е меко месото. Добро, кај нас сегде се пржи. Онда у Босна што го јадевме у Сараево. Таму само се вари. Таму само се вари, бурекот едвај го изедов. Иначе, босански бурек и скопски бурек, односно македонски бурек и босански бурек, 10 спрема 0. Жалам, ама така е. А и за кебапите исто може да кажам. Кебапите мање више. 8 спрема 0. Нема, ние А со Србија, што сме јаделе у Белград, сме тука негде. Пак сме подобри. У однос на Тука, у цена, добро, у добро, цена сме, да. У цена сме неспоредливи. Таму колку е цената, тука колку е цената. Не, таму има други иновативни јадења, модерни и така натаму. Скопје. Да. Реално, секој може, зборам. Бурекот е таму дупло поскап, да, четвртина. И со нормални примања и се да издвои 80 денари за да си земе бурек и јогуртче. И да се најаде. И да се најаде, да. Добро. Чекај, Игор, само перекот да го искоментираме. Перек. Добро. Да пробаме? Ајде. Дај ми мене малце. Убав. Многу убав. Солен, а мек внатре. Како што Перекот колку е? Исто 25 денара. 25 денари, да. Да, бе, да. Можеше нешто, ние ќе после тоа на крај ќе влеземе и менито да го снимиме, само да го видат на крај кога ќе си одиме и уште еднаш локацијата кога ќе направиме и една одјава за влогот. Оп, со јогуртче. Може. Убаво, а? Добро. Сега можам иначе, може да снимиш вака пополно. Гледаш да ти А, да, еве само менито да го видат, значи бурек 80 денари со месо, сирење, спанак. Само пица е 90. Ова е ваков бурек, во форма на стапче, само моментално немам од сабајле. А, ги знам, како стапчиња вака долги. Само се под. Ова ќе си го земеме за дома и за Вики може една вегетка, ќе спакуваме. Да. И една вегетка за малото, Еве ги со виршла им се едни од најпродавани. Е, сними ги гевречињата таму. Само секунда, извини, пошто морам јас и печам и продавам, така да малку вака обрзање. Манти немате? По порачка. По порачка. Манти по порачка. Манти, пицички, пити, бурек, се. Да. Топол геврек, директно од На хемија ти кажува да го поправам. Добро, ја ми точно стина. Чекај. Сега ќе додаде.